Ние со уште едно линковско вклучување одиме во Битола, гимназиското образование, стручно образование, петти степен специјалистичко образование, како и можност за вонредно образование, графичка струка, градежно-геодетска, геолошко-рударска и металуршка, лични услуги, сообраќајна, текстилно-кожарска струка и угостителско-туристичка струка. Ова е дел од широката палета на можности кои што ги нуди училиштето Таки Даскалов во Битола. Ова ќе ни биде тема на ова следно линковско вклучување. Колешката Ружица веќе подготвена со своите соговорници. Ружица? Добро утро, Ване, по втор пат. Да, еве како што напомена, широка и богата е палетата на можностите во Средното општинско училиште Таки Даскалов во Битола. Со нас ова утро се господинот Ристо Груевски, директор на училиштето, како и Марија Младеновска Димитровска, психолог овдека. Значи, ќе почнам со директорот. Директоре, еве, кои се можностите кои што ги нуди ова средно училиште? Добро утро, поздрав до гледачите на Македонската телевизија. Средното општинско училиште Таки Даскалов од Битола прераснува во сериозен и успешен образовен центар. Нашето училиште нуди гимназиско и стручно образование. Гимназиското образование е претставено со општо гимназиско образование и билингвална англиско-македонска паралелка, која буди голем интерес кај деветоделенците за продолжување на гимназиското образование, и седум струки. Стручното образование во последните години буди голем интерес кај основците, така што ние нудиме градежно-геодетска струка, која е опремена со современ кабинет за изведување на наставата, исто така се изведува и практична настава со реномирани компании во градот и околината. Понатаму имаме сообраќајна струка, која традиционално секогаш има интерес за упис на деветоделенците, тоа се техничар за патен сообраќај и техничар за транспорт и шпедиција. Понатаму имаме текстилно-кожарска струка, која има техничар за моден дизајн и техничар за изработка на облека, која навистина е потребна, која исто така е опремена со современ кабинет за изведување на практичната настава во самото училиште и практична настава која се изведува надвор од училиштето со реномирани компании од градот. Понатаму, струките продолжуваат со хотелско-туристичка струка, која е така дефицитарна во градот во последните години. Хотелско-туристички техничар изведуваме. Понатаму одиме со струката лични услуги, техничар за нега и козметика, која е дуална паралелка, која изведува практична настава со одредени компании во градот. Понатаму нудиме графичка струка, сектор графичарство, графички уредник дизајнер и печатар. Графички уредник дизајнер е со четиригодишно образование, печатарот е со тригодишно образование. Исто така, тие изведуваат практична настава во печатницата Киро Дандаро и во некои други помали компании. Понатаму, имаме рударска струка. Рударската струка, практичната настава изведува во Рударско-ергенскиот комбинат Рек Битола. Имаме интерес за рударската струка, малце намален, но меѓутоа се надеваме дека оваа година деветоделенците ќе ги одберат нашите струки и ќе продолжат да го остваруваат своето образование во нашето училиште. Имаме можности, се надевам дека ги наброив сите. Скоро сите струки. Меѓутоа, мораме да признаеме дека имате навистина многу можности и широка палета. Внимателно слушајте, родители, и пренесете на своите деца, бидејќи ова е одлучувачкиот период, додека вие размислите што уште може да се дополни. Јас ќе се префрлам на психолог Марија. Имате и дуално образование, во која насока, кои се предностите, меѓутоа и да не заборавиме, нудите инклузивно образование. Добро утро и од мене, токму така, нудиме нашето училиште и дуално образование. За сега во секторот, значи, лични услуги, техничар за козметичка нега и убавина. Дуалното образование им овозможува на учениците, значи, стекнување на практични вештини преку реализација на практичната настава, значи, во реални услови, во компании, реномирани компании, така што имаат можност да стекнат навистина знаења и компетенции кои што понатаму веднаш по завршувањето на средното образование ќе им овозможи директно вработување, но секако и можности за отварање на сопствен бизнис. Имате инклузивно образование, значи одлични можности? Токму така, имаме инклузивно образование во нашето училиште, значи за сите деца со посебни образовни потреби имаме образовни асистенти, кои што им помагаат на учениците при следење на процесот на наставата, им се потполна поддршка во соработка со училишниот инклузивен тим, кој што е составен од стручни соработници, психолози, педагози, класните раководители, и заедно преку една тимска работа навистина им се овозможуваат одлични можности на учениците согласно нивните можности, способности да ги развиваат своите вештини. Морам да признам дека ова училиште ми е инспирација и секогаш кога ми треба убава тема, токму се пронаоѓам овде. Директоре, еве пред крајот, зошто во ТАК и Даскало, кои се предностите од средното, значи, односно стручното образование? Од она што го имаме како повратна информација од наставниците по практична настава, исто така и од стручните ментори од реномираните компании каде што ја изведуваме практичната работа, а и кога го утврдуваме целокупниот успех на учениците, со право можеме да кажеме дека нашите ученици се оспособени да конкурираат на пазарот на трудот. Тие можат да се вработаат во компаниите каде што ја остваруваат својата практична работа, можат да го продолжат своето образование, можат да отворат самите сопствен бизнис, тоа е нивни личен избор. Меѓутоа, слободно можам да кажам и да ги убедам деветоделенците да го одберат нашето училиште, бидејќи тука ќе станат навистина професионалци на својот занат. И свои луѓе пред се. Ви благодарам и еве на крај да надополнам дека покрај одличната пракса и одличното образование, овде се нуди и одличен тим психолози, а учениците се под постојан мониторинг. Студија? Да, Ружица, благодариме за ова линковско вклучување од Битола. Ние за кратко ќе се вклучиме и во Штип, но пред тоа да ја заокружиме и темата во студиото. Ни останува.